Ja snimim i Denes Cabrana, kako inakva atmosfera, u tsunami izdanije. To je dekembri mjesec. Ode ga si da se sprema za novogodišnjite praznice. Evo i nije kaj lutame. Tačno pred najgolemata brana u Španiji. I mjesto doga što se najgolemite somovi u svetot. I možem da kažem slobodno, najtečkato mjesto kaj što imam loveno spin ribolov. Толку брзо дека човек се умара, што мислам дека и пола година тешка теретана е малце за да бидеш спремен и цел ден да можеш овдека непрекидно да фрлаш главинјари од 150 грама во 16 метри дубина, во вртлози, во турбини, како што ние вчера направивме грешка и ќе се подавевме, се врзавме тачно на турбините, од кај што е рокат водата и се боревме буквално за живот со секое фрлање и среќа никој од нас не падна во вода. Денеска нема да ги повтараме тие грешки, а и на грешки најдобро се учи. Вие имате среќа што ќе огледате ова видео, па ако сте паметни нема да мора да ги повторите овие исти грешки. Вчера колку толку риба ни се јави овдека на ова прво во ступче од каналот, па предпоставувам дека по старо правило кај си вадел, пак идеш да вадиш, ке се врземе излеа, пак на истото ступче. Турбините се на максимум пуштени, времето е екстремно, месецот и годината е екстремен. Това е прва лига за Extreme Euro Fishing and Big Cat Catching and, не дай Боже, у Евро Swimming and Diving. Тонко. Главното е направено и стартуваме на нашето добро познато место. Вода мирува, рибар не мирува. А? Браво. На десното ќоше лошо ни беше. Сега идеме на левото ќоше. Оди ти на она што е за мерење и ќе не однесе до веж. Е, ќе се пати до вака, нема шанса. Бујца мирува, оваа екипа не мирува. Иде пак у брзаците. Тоа е тој стил. Пред малце бевме онде, фрлавме вака, сега сме овде, иѓе фрламе, е таму така. А онде има една опасна будала, фрла кедери по едно кило онде покрај зидот. На дошт, на невреме, свака му част. Колека се сумрдени? Е, устрет бујца се врзавме, ако обшто ова се вика бујца, пошто ја прв послушам што е тоа бујца, ама така викаат колегите, ова е таа бујца. Е, таа бујца. Е, бујца така го врти. Не издржав мене. Алка бујца. Пола саат на тоа ќоше, више сме на другото ќоше. Па ќе идеме на тоа ќоше онде. Ајде, сега. Ја били 8 сата вечер. А? Овој рече по 15 минути ние 8 сата вчера. Ние сме упорни момци, не сме ние и ко германците. Алка бујца. А овде дно кој ќе оседиш, у турбина си излеза. Поезд не те повлече само. Пошто ќе се трениран само на женска плажа у Струга да спасува.
За убујци нема искуство. Нашиот драг спасувач од Црвен крст. Кај ме надла Мишо Алијас Чосе. Кај се ја лапнал таа главињара, веќе. Ке удри бујцала, кој ќе ти ја вади од јазик? Не, бе, топнал дека, нели? Овде га не можеш главињара да да вратиш. А не, сом од 100 кила. Вчера смуджовите, овде ги скршивме вак. А, све тука. А, сега му е времето за смуджери. Сега Аки гаси камера, више не снима. И почнува да пегла смуджеви. Следна снимка, како видите, тоа е со упалена батерија и смуджна неа. I think it must be deeper 3 meters, like I cast every normal. I cast in this direction. Ой, тамо снимаме, море. Да снимаме водичот што каже. Ева се првите часови минути по предавање од нашиот водич. Водич волонтер, кој доброволно прифати да изгуби од своето драгоцено време за нас да ни покаже малце техника, места, стилови и да се подружиме. Тоа е убавината у риболовот. Ништо не е важно, на прво место е дружбата и другарите. Како гледам под симање, опасно джигање ќе биде денес. Чичо Мишо одма спремен. Повторува све што каже нашиот брат. Јас се знае уе последен стартувам и последен и водам. Времето ладно, тожловито, каловито, но тоа и се очекуваше. Сред декември сме. И чекаме нашиот новогодишен сом, Дедо Мраз да ни го поклони. Ја многу англиски не знам, затоа си ќутам и си зборам на видеото. Денес ќе биде ризично, екстремно, четворицу, чамецу, толка и главињари. Мора све милиметарски да се пази, зашто еден кикси возиме пуна на операција. Тој кикс може да кошта око, нос, уста, прст, ногт. На прво место е безбедноста.
и другарството секако. Колегиалноста, толеранцијата. Тоа како се работи, број 1 фрла, па број 2 фрла, па број 3 фрла, па број 4 снима и замара муавети. Кој што ако почне и број 4 да фрла више, ќе видел постапно живот. Ама и на број 4 му се фрла, така да гаси камера и стартуе со хард джигинг, ебро фишинг. Ај са, ако вас нијам нека рипне маме мојо. Еон, дека моментално, која наа линија, рипна нешто с опаш 2 метра изводи. Она што сме гледале Локнес по документарци, е мало бебе за ово овде. Ја морам да седнам едно цигара, да се смирам. Другариве него видела, па не се толку стрес. Тоа беше опаш од 2 метра што искочи он дека у најаката бујца. Ја го видов, изгледа најголемиот сом на Евро што плива. У сред бујца онде 2 метра опаш. У такви вртлози, у декември месец, тоа не е нормално нешто. Првиот сом што го видов на Евро од која доавме и само опаш од 2 метра му беше. Е, точно он дека. Е, тука. Нашија ја браната. У сред брана, овдека, у најаките вртлози, у најаката струја. Се тресам од адреналин, асмоме, фаќа се гушам, нозе ми клецаат. Ваква гледка ја не сум видал во живот. Пази лупа. После 2 дена како сме тука, ова прва риба беше што ја видов и нешто што ме остави без див. Нешто што не можев да прекинам да се дерам од возбуда. Ама увек кога се снима обично, таа не се појавува. Са и до савајле да снимам, ник грунец нема да рипне. А и малце по денје беше пред малку, сега више фаќак вечерината, па и да рипне, на телефонов нема да се види. А и не беше скок, туку некоје тросалто, двосалто, сомско некое невидено до сега. 2 метри опаш луѓе. Его братот Борка Корка му фрла. Тачно дома кај што рипна. Невидено нешто. Момент од милион долари. Што снага, што пливат, што техника треба да си оние вртлози да ти биде дома да пливаш на вава. Таму да живееш, таму да јадеш, пиеш, да славиш нова година, роден ден и гости да чекаш, рибари да ти тоаѓаат и плюс над вода да се појавуваш. Тоа е значи опасен предатор. Праисториско нешто видовме. Изгледа лок нешто го нема толку време, у езерото се преселил овдека. Ако некој сака од тие што го бараат, еве тука нека дојат, обавезно ќе го најдат.
ja im garantiram. Evo tako. Сме втора вечер, се филетираат смуджеви, се спремаат енджериња, секој нешто работи, сите си го знаеме својот дел, еден пере, еден спрема, еден снима. Од колегите денеска добив една многу сурова критика, која за мене беше сфатена како огромен комплимент. На моменти сум бил, како нашите познати, Радован Димитриевски или Бојаровски, тие сака да ме навредат со тоа, но ја како еден обичен аматер, риболовец, снимач, нити режисер, нити камерман, нити имам своја тоа продукција, тоа за мене беше огромен комплимент. Но, совесно, еве ги лигните, еве фативме и лигни, веќе ги запакувавме. Кој не е да риба, ќе да лигна. Ајде ги јајцата. Шпански да напоменеме. Шпанска препелица. Ајде го тој од 5,5 кила. Смуч. Нешто да кажете вака за вториот ден, како се одви? Се уште сме под импресии. Посебен голем улов, но наскоро ќе дојде. Прочем, не е интересно, ако има одма улов. Сите го гледат Джереми Вајт на емисии како се чалам и вади големи риби, но никој не гледал бекстейдж на емисиите и по колку тоа денови тие се снимаат, за да се дојде до тие спектакуларни 2-3 минути од борбата и уловот. Така е, Чичко Ќосе? Така е. Кој не знае смуч како се спрема? Ја не знам. Не знае ни он, ама учи брзо. Со ножов за колење луѓе. Што не земавте боли, бе? И па... Само ја не сам нож. Но сам ја. Што носиш, бе, грицкалица? Бе, не е за филети. Ево, тавчето спремно. А ти футболер? Јако футболерски спремен, тоа е тој стил. Си боботе ова, си суши тука гардеробата за утре да е спремна. За борбата со бујците, со дождот, со облаците, со суровата ебро клима. Сврти, не ги запалиме. Условите се брутални, но тоа е убавината у екстремната риболовна атмосфера. А и не си бил по риба, ако не се намокрил, така? Така е. Посебно у риба роја, ебро, риба роѓа или риба роха, кој како милуе. Чо се овие, како чили, така? Како ќе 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 брат од швабата, кој дошел за само 3 дена, 3000 километри. Шо ќе спи, бе, човек, бе, позволен, не може чаме ќе да успеш. Шворова. Држи. Една презентација. Снимаш убаво? Да, фокусирано е све? Све. Памти се. Омчето, гледаш овдека? Фаќаш омчето? Добро. Протнеш овде? Окей? Да. Држиш ова вака? Врти се овдека 10 пати? 2 пати, 3 пати, 4 пати, 5 пати, 6 пати, 7 пати, 8 пати, 9 пати, 10 пати. 12 пати, 12 пати,
Сега гледаш ова што го држам тук у рука. Mm-hmm. Сега назад овде го шупчава. Го протнем овој. Гледаш? Да. Сега тука, гледаш како е залижен. Гледаш? Mm-hmm. Сега овој со овој ги стегам. Малце од вамо, малце од тамо, малце од вамо, малце од тамо. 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 Малце ова, малце тоа. Добиваш најак чвор за небра. Неоска. Ето. Ова е таа конекција, чекай сега да одвртиме само ова. Ја, ти оставаш овде малце овде, овде кратиш ова. И пробај, ти како попај, држи се, ја да снимам, ти пробај да го скинеш. Нека си много јак. Ајде, скини го да те видам. Ајде. Не бе, не може да го скинам, но... Лошо е намотан, нека. Ето, ето. Добро. Више ако ставаш, поише. Добро. Оп. Чвор со чворки ги маш? Не бе. Ајде. Крупче. Мхм. И се унутра го вртиш. Ја. Да. Па после од другата страна исто крупче, така? Да. И чвор со чвор да се удрат. Знам бе што ми кажеш, ама и гледачите не знам. Четири. Пет. Кога е по-дебел конецот, по-малце пати. Добро, тоа е битен детај. Са и од другата идеалка. Страна истото. Да, не стегаш многу тука. Да, правиш омче едно замислено. Едно. Два. Три. Четири. Каде би со тие кебапи врзеш? Пет. Шест. Залижеш. И са ги удираш чвор и чвор, така? Да. И колко и да влече овој од вамо, овој од тамо, двата се маваат еден од друг. Да. И нема мрдање. Хајде сега, скудри ги еден со друг. И са еден од друг се лупаат. Ето, и овде нема тријање, конец од конец. Ја, тоа е тоа. Ето го, чвор. Фабрик. Чичко Мише Кременадла, алијас Чосе. Okay. At first, you take your lead line. Okay. And here's your main line. Yes? Okay. You take the leader and make this. Okay. Not more. Then you take the line. Go inside. Yes? Yes. And just hold here with the finger. It's simple. Just hold here. Like that. Yeah? Mm-hmm. And then you start to this one. How is name on disc knot? I don't know. How is it going to be what? G knot. FG. Three. Four, five, okay, six, видиш, после. Seven, eight. We now see connection, knot to knot. Minimum 10, minimum 10, okay? Okay. And then it looks like that, yes? Mm-hmm. And then you just go back here. It was just, I make it one time more. Okay. It was too short. Will we see? Yeah, yeah. Look. Better. It's fast. Look. I need more line from them. So, I hold it. Just hold it and then I start. One, two, three, four, five, six. Seven, eight, nine, minimum 10, 11, 12. Okay? Okay. And then
You open that. And then you go back with them. Oh, this sound like my knot connection. I use some like this knot. Yes. Look, and now it looks like that. Yes. Then you make it bad. Look that it's in the right position. And then you take the main lines and just slow. And it's extremely thin, but 140%. And it's extremely thin, and that's all. And then I just cut the ends, and that's all. Not too near, that you have a little bit... with light? No, I don't do that with light. But I let so 2 millimeters safety. And that's all. Thank you very much, bro. And the good thing on this, you are direct to the bait every second. You feel much more the vibration. And if you are just pulling too fast, you don't destroy your front ring. Yes, yes. And this is simple, but it works. And now, this how long? This? I see. That's okay. Your is from to here. Yeah, it's okay. Yes, I cut them sometimes. I make it in this size, and one then meter. When I after one cat I cut a little bit. When I see that and now show hook knot. This Panomark knot. I use only Panomark. I take the snap. Покажи мне. Make them wet again. Go inside. And go yes, back. Yes, I do. Panama. And then. Okay. Just this. Go inside. Yes. Like this. And now is the trick. Put this one time there out. And then wet. And then I use a bait for that. And then again, so 3 millimeters, 5 millimeters. It's okay. And that's all. That's that. And we are ready for big Ebro catfish. Yes. Look, this is too big. Yes, yes. Small one. Now I see. And direct connection. Yes. And that's all. Okay? Yes. Thank you very much for presentation, bro. I'm very happy to meet you, bro. You are very good friend fisherman. Thank you again. You're welcome. This is Katz. My first for cat, our brother for Germany. First cat riverside from the bank on the spoon with Milan. This was the first time. This was my second cat, 2 meter 20, 82 kilogram on spoon oh, fuck. In the winter.
They're all in winter. This was in the winter, yes. Everything you come alone to catch? No, a friend was by me. There was here. That's your crew? Yeah. But Igor was the guide. Yes, from Serbia. Yeah. And then I have... This was the biggest one, 2m36. Off. Who's your biggest? This one. This? Yes. This was in one night. Oh. Where is it? One night. 3 meter. How is long? 3 cats. This was 2 meter. That's and this was 120, 130. That's in one night, 3 cats. Nice perch. Yes. Everything catch on Glavinar? No. Catch on shad. This was. When you go on spin, what lure you? Glavinar. Only Glavinar? Yes. For here? Yes. For here, you use only Glavinar? One nice. Yes. 26, it was in November. Yeah, but that's not all pictures. Nice name on your album. Ebro. Ebro. This was with my... He catch his first... His first 2 meter cat on the spinning rod. This was one night, 3 cats over 2 meter. Oh. Not two nice cats. Papa. This was a big one. Oh, wow. 2 meter 6. Today I see that, I think like this. Big, maybe more big. I say Loch Ness Monster, I see. Then my wife catch also a catfish. Where is the picture? You are here 20 times on your life. 10, 12. There's a video. Oh. Catch my wife, 2m35 on spoon. Kausika Kashigi? Spoon. Spoon, to? Spoon is for summertime, huh? No. It's okay now? Beginning of the year. Now it's not. Not good. Now. Beginning of the year. March, April. April, March. Yeah. And from now only Glavinar. Glavinar. In German, how say that Glavinar? We don't have this. Lure. Don't give. I just know this lure from this camp. Top. Oh. You are Rambo. 2m35. This was a nice trip to catch 36 cats in 5 days. This was the biggest with 2m20. Oh. And we catch a mandarin. Oh, and that's very beautiful. Yeah, there we release him. That's catfish for my dream. Yes. Thank you, bro. Thank you. Same here. Тайна та вечера со братот од Германија. Да го испоштуваме. Да го испоштуваме како прави домакини. Му ја откривме и тајната за шприцерот. Уште смуджат таму. Чичо смуджат да го спреми. Таме се лади. And you must just keep him. And then... Гузенгерот стигна. Стигна и смуджат на маса.
Пиварите не се много гладни, тестира трски. Софрата е полна. Но трските са по-интересни. You try the Saltiga? Yeah. It feels more fat. Yeah. But it's not so... this is... You reel it's heavy. Yeah. Not you rot. Rot you reel it's very... You see that? The pen is heavy. Your Saltiga... Rotten... It's too heavy. My Saltiga is too heavy. And reel, I think, is good combination for here. Yeah. Heavy, pen is heavy. Yeah, that's good. It was a price I was thinking at the beginning. Oh, it's a nice rod for pike, but not for cat. But it's a really strong rod. Yeah, you can. No, no. Looks on internet. Looks slim, but it's very hard. Can you put your finger just on the first string? Just on the first on the top. Just on the top. The finger on the top. That's best. Okay, on the second string. The next string. Ah, yeah, two rings. Okay. See? Now it's fast. Going back. That's soft. No, yeah. One more. One back. No, one back. One back. To the third one. Here it's really strong. It's important. This small part. Because a cat is, mm-hmm. It means the bait must go a little bit in the mouth, and this is good. Mm-hmm. Not to feel like something wrong. No, it's okay, it's good. Really good. I'm surprised, I was not thinking it's so strong. I test my rod, see what you say for my rod. Bayarovsky. И Димитриевски. It's feel. Ай борче там го. Да има што ќе каже експертот. Oh yes. It's good. Good bro, а? Good. That's I want. Love to listen. The best, it's good rod. The best test for a good catfish rod is when the catfish is in the rod. he bought this rod before 3 days. This is my new rod. My fighter, cat fighter. This is ultimate. Ajde na Čičo Mišo da ime što će kaže. Pen, not possible to destroy that. You can jump. This is more for sea fishing, tuna. Yeah. You say we are ready for Ebro catfish. This is not so good. No, this is for the... Ah, you have to clip, okay. Yes. You have to clip by you? No, yes, we have. Here, not in the boat. We have in the boat, yes. Ah, in the boat, okay. It's in the deck. Because if you don't... No, it's very... Test of two special. It's really hard. What should you do so much? 50 pounds. You can lift stones with that. Е, како што е редот, да се одјавиме. Тоа вечер се одјавуваме. Да, и денес како уште ништо не заперкавме. После цел ден хард вертикал джигинг и диагонал джигинг, иде хард и смол овер, литал слипинг, и ви се туморо. Tomorrow. Third day, third luck. Cat hunting. Goodbye and good night. Luck with us. И clean water. Bistro. Bistro. Ко може светлото. И да не харчиш.
Mm-hmm.